Еве не повторно назад во отвореното студио на Угада, на Правниот факултет. Тука денес со мене е Бисера Срцева, абсолвент на факултетот по историја со археологија. Здраво, Бисера. Здраво на вас и на вашите слушатели. Пред се сакам да те прашам, од каде желбата да се запишеш токму на овој факултет? Па, доколку зборуваме, например, од инстанца на еден матурант, 18 годишен, всушност, кога се запишував на факултетот, еве да бидем искрени, може би не бев 100% сигурна дека ова е мој вистински избор, бидејќи секако не знае во што конкретно се пуштам, какви активности ќе ме очекуваат. Имавме, може да кажем дека имав така некои, ајде да речеме, може би големи очекувања. Меѓутоа, од денешна инстанца, кога ќе погледам на сето оно што поминало во овие 4 години и студирањето на Универзитетот во Гоце Делчев, слободно можам да кажам дека сите мои очекувања дури беа и надминати, пред се поради професионалноста која што посведочиме нашите професори, соработката со сите нив кое што имаме остварено, дури и секако сета подршка која при тоа истите професори ни нас има дадено, со цел да ги оствариме нашите активности кои што сме ги замислиле и надвор од факултетот. Јасно. Кажи ми, кои се тие активности, дел од нив, кои што си ги имала направено ти тука додека си за време на факултетот? Па, за првата активност која што ја спроведовме на факултетот беше една трибина, научна трибина, која што траеше само неколку сати, учествувавме тројца од студентите, јас и уште двајца од нив со кои што по-сериозно соработувам и некои од професорите, тоа беше во мојата, т.е. кога ја почнам втората година од студиите, трибината беше фокусирана на Македонија во средниот век и секој нас при тоа требаше да презентира реферат кој што сам го подготвил на одредена тема од средниот век. Понатаму, веќе во трета година, кога седнавме да се договориме еве со некои со Георги, со некои други од студентите, решивме да се обидеме да, тоест настапивме малку амбициозно, решивме да направиме нешто поголемо и се одлучивме за еден документарен филм. Тоа именно беше првиот документарен филм кој што морам да кажам дека доста се намачивме бидејќи имавме многу искуство од снимање, од монтирање. Конкретно јас бев задолжена за пишување на сценариото на тој прв документарен филм, кој што беше на тематика за Штипскиот партизански одред, кој што бил формиран во период на Втората светска војна, а веќе по наредната година, т.е. последната година на моите студии, го снимивме и втор документарен филм. За снимањето на вториот документарен филм, така веќе и ние бевме посамоуверени, бидејќи веќе имавме некакво искуство од пред тоа. И вториот документарен филм беше на тема идентитетот на македонскиот народ и историјата. И овие два филма беа презентирани пред штипската јавност, одеа на дел од локалните телевизии. Исто така премиерата беше тука и во мултимедијалниот центар на Економскиот факултет на Угада. Јас имав можност да ги погледнам и двата документарни филмови кои што ги имате сработено. Мислам дека на првиот документарен филм имате навистина допрено до вистинската тема, за разлика од вториот филм, каде што лично мене не ми е толку многу познат тој период таа тематика, повеќе се пронајдов во тој период, тука што сте го фатиле со Штипската партизанска чета. И мислам дека навистина сте направиле добра работа, што е за пофалба, бидејќи не сте нели студенти кои што претходно сте се занимавале со филм или со негово креирање, сепак сте завршиле една добра работа. Во однос на факултетот и можностите кои што ги нуди тука вашиот универзитет, т.е. нашиот Угада, вие имате одено два пати на Еразмус сте размена. Може ли да ни кажете првиот пат каде бе сте на размена? Првиот пат бев на студентска мобилност, т.е. на еден студиски престој во на Универзитетот во Сплит во Република Хрватска, на Филозофскиот факултет таму, на катедрата за историја исто така. Конкретно првиот пат, тоа е семестарот кој што го поминав таму, пред се фокусирав на посовремена историја и на методика настава по историја. Еден од предметите кои што таму ги земав беа всушност од магистерските студии кои што таму се исто така спроведуваат. Значи беа на едно повисоко ниво кој што до тогаш јас лично не се бев соочила.
многу по, морам да кажам, да бидам искрена дека сериозноста беше на малку по високо ниво отколку овде кај нас на нашиот факултет, особено со предметот кој што всушност потекнуваше од магистерските студии таму. Додека второто, втората размена каде беше и што правевте на таму? Вториот пат кога се одлучив да аплицирам за Erasmus, всушност беше преку Erasmus Plus Placement, така е условно наречено, тоа е за пракса на студенти, со тоа што самиот студент си бара некоја институција некаде во, некој од европските држави, каде што ќе помине еден семестар да ја заврши својата практична работа. Конкретно јас сама ја пронедов, инако бев во ХАК, во Холандија, во една меѓународна организација која што сама ја пронедов, станав во збор, организацијата се нарекува Евроклио, тоа е Европската асоциација на наставници по историја, нивниот секретаријат всушност се наоѓа во ХАК, инако нивната мрежа е распоставена за сите европски држави, па и пошироко. И за време на мојот престој таму, се всушност голема позитивност беше тоа што те имаат огромна библиотека која што со премногу литература која што јас можев да искористам, и всушност таму беше кога во тој период таму за време на мојот престој јас ја конкретизирав мојата дипломска работа која што таму почнав да истражувам за да ја завршам после моето враќање овде на Универзитетот во Целчев. А откако се вративте од вашите две размени, што е тоа што го направивте, што го имавте како задача себе на себе поставено, дека ова кога ќе се вратам во Штип мора да го променам и да тргнат работите на некоја друга насока? Па да бидам искрена, после престојот на ХАК се зголеми мојот интерес конкретно за настава по историја. Веќе не бев насочена конкретно кон проучување на историјата, туку и секако како таа се представува и се применува во при наставниот процес. Конкретно, со бидејќи и диплом, за пристражувањето за мојата дипломска работа, начнав неколку теми, всушност со кои се предизвици и проблеми постојат во наставата по историја во цела Македонија. И морам да кажам дека може би си поставив некоја лична цел, еве, барем до некаде да разјаснам некои работи, со благодарение на моето искуство и на сите оние контакти кои што ги стекнав за време на мојот престој во ХАК и секој кој се вратив. И се насочив, конкретно и при изработката на дипломскиот труд, секако се насочив на, како што веќе споменав, се насочив и на оној сегмент, односно каква слика и добиваат младите, т.е. учениците што од мали за македонската историја, конкретно и пошироко, и дали при тоа тие приказни кои што нив им се пренесуваат се ја задоволуваат она некоја рамка на мултиперспективност, дали потекнуваат критичко размислување и така натаму. А сега кога веќе сме тука во Штип, кажете ми, дали спремате некакви други активности со вашите колеги? Дознав дека заедно со Ѓорги Ефремов сте спремале некаква трибина. Може ли да ми кажете за што повеќе станува збор? Да, јас и Ѓорги сме дел од организацијскиот одбор од Универзитетот Гоце Делчев, кој што тоа ние дадовме иницијатива за да организираме една студентска конференција за историја и археологија. Со тоа што воспоставивме соработка со студентите кои што студираат на Институтот за историја при Филозофскиот факултет во Скопје. Тие исто така добивме, морам да кажам, многу сум задоволна, бидејќи добивме целосна поддршка од сите професори од нашата катедра, исто така и професорите од Скопје. Сега сме во процедура, тоа понесовме иницијативно барање, сега сме во процедура на допрување на истото и се надеваме дека преку ова всушност ќе докажеме дека може да постои соработка помеѓу студентите од повеќе универзитети во држава и сета таа соработка секако на крај да резултира со некаков позитивен производ. Која е вашата цел? Што ќе правите по завршувањето на факултетот? Па, бидејќи лично себе се сметам за доста амбициозен студент, секако решив дека, тоест, всушност не беше доведен во прашање моето продолжување на студиите. Значи, планирам да продолжам на постдипломски студии, меѓутоа тоа нема да биде најверојатно овде во државава, бидејќи, како што веќе напоменав, стекнав многу значени контакти и мислам дека токму тоа може да ми помогне. Тоа ми ги прошири хоризонтите за моите постдипломски студии да ги продолжам на некој резидент во странство. И тоа нема да биде, например, конкретно за историја. Сакам да биде некоја интердисциплинарна програма, која што исто така ќе се насочува на современа историја и на политички науки. Тоа беше се за ова интервју.